Овој концепт на заедницата некако стана премногу истрошен после 89-та година, односно после падот на Берлинскиот ѕид и паѓањето на завесата во ладната војна, посебно со една целосна реконструкција на минатото низ призмата на доминантниот неолиберален капитализам и на националистичките режими кои што повторно зедоа замав, посебно во постсоциалистичките земји. Меѓутоа, сметам во линија со други некои политички философи дека враќањето на прашањето за заедницата, што е тоа заедница, што ја чини суштината на заедницата, е клучно политичко прашање и поставувањето на ова прашање е основа за да можеме да замислуваме какви да било политики, односно начинот на кој што ќе действуваме да интервенираме критички во нашата сегашност. Значи, во рамката која што ја следам јас, за мислење на политичкото и на заедницата, заедницата или основањето, поточно може би добар термин на македонски би било основоположувањето на заедницата, се замислува во оваа традиција во која што јас работам како празно место. Значи, тоа е еден од првите позиции кои што е битно да ги разбереме. Значи, местото на кое што се засновува заедницата или нашето бидување заедно во заедништво како политички колектив е празно место. Во оваа методолошка рамка, мислењето на она што ја прави заедницата возможна е всушност клучното прашање за политичкото, односно за што е тоа политичкото. И во оваа рамка на мислење, што е она што ја прави заедницата возможна или кое е местото на основоположувањето на заедницата и на заедничкиот живот, е тоа место или тој поим е лишен од секакво вметнување на концептот за оно што на латински се вика проприум и ќе се навратам на тој концепт или све оно што е во таа семантичка линија на мислење на својственото, на собственото, на оно што го поседуваме и на оно што е наше. Значи, принципот на Ле политик или политичкото дефинираш
го дефинира, односно го одредува оно што се однесува на суштината на заедницата. Моментот на воспоставување, на втемелување на заедницата, моментот на одлука со која што се дефинираме кои сме, какви се нашите релации, врз кои принципи, врз кои правила, врз кои норми ги дефинираме релациите во заедницата во која што живееме. Моментот на политиката се однесува помалку или повеќе на она што го разбираме сите како политика. А тоа е институционалните, дискурзивните, практичните апарати со кои што го регулираме, го администрираме секојдневниот живот во нашата заедница, односно го одржуваме поредокот. Тука пред вас ќе изложам во еден дел една содржинска вредностна димензија на овие етапи и во втор дел една методолошка димензија, односно како споделувањето оди, с кој метод споделувањето оди. Најприкладно оди. Тоа говорење. Тука ќе направам за вас една разлика меѓу диалог и дебата, зашто диалогот е суштина на таа размена на дебатата и говорењето со противници. Во таа смисла, вредностниот дел од оваа приказна има индивидуално верување, верување во вредностите кои вие како индивидуа ги споделувате и тука неодминлива според мене е концептот на индивидуализмот, всушност индивидуалните вредности, дека вредноста на индивидуата како единка не должи никому посебно, дека е таа цел за себе. Тоа е малку радикално, малку моделско мислење, меѓутоа неопходно вие како метод на критичко обсервирање или судир со предизвиците, верува дека единката има затворен круг на вредности, антропоцентрична на системот на мислење, за да може да ги издржите силите и карибните рационализмот на сите тие колективистички шизми со кои во главном тоа критичко мислење се соочува. Потоа, во контекст на тој индивидуализам, вредноста на индивидуата која не должи никому ништо, иако незината култура може да биде контекстуално создавана, таа е секојаш во некаков контекст создавана, тоа е во ред, бла-бла, да не повторувам, но приоритетот на вредности во таа смисла е индивидуата која ќе се соочи со тоа дали должи некому, дали изворот на вредности е некој друг. Слободата, како прашање што ќе правиме со детерминираностите кои не обусловуваат однатре, однадвор, официјалата. Значи, ова е концептот на македонецот во десната идеологија на авторитарниот популизм. Македонец во дувка е тоа. Дали се тоа грчки, бугарски, српски камења на него, нешто како зелка, која мора со камен да биде притисната за да се развие. Значи, само македонец, кој е поделен, сгазен, од таа смисла предизвикан, е вистински македонец. Значи, они дефинираат што е вистински македонец, за разлика од предавници и од други македонци. Значи, ова е вистински македонец. Се тоа што не е вакво, е сумнително како македонец. Значи, што ова се тие племнешовски срања кои ги има во драмите, или македонецот го газат, го делат, и се он абстрактно крикнува. Јас постоја. Не знам што значи крикот, дури крикот даден кога има независна држава, изгледа што е поиронично. Тоа што постоиш кога имаш држава, ако ги волите. Но не е важно, тој крик символичен го формира и со ова архетип за македонецот, пријатели. Тој архетип има трагови историски, тој не е потполно измислено. Али е сега фундиран како идеолошки архетип, кој ги објаснува ситуациите на македонската криза. Камењата биле Бугарија, Грција, сега се, албанци и грци, меѓународна заедница. Само ги менјате камењата у бачвата. Али истата зелка е доле. Истиот македонец е доле кој е сгазен. Само таков. И сега гледате, на таквиот македонец како основа архетипска, му се нуди кој го спашава и кој го пази и кој го чува од предизвиците. Значи тука е популистичката идеологија врзана со тој јар. Затоа е тој неопходен. Значи тој мора да биде поделен, мора да биде исплашен, мора да биде сгазен. Против него мора да има конспирација.
можете да ги именувате актерите на конспирација. И тоа е една тврда линија. Приказната која ваквиот македонец е ставена во историски контекст, има класична тријада. Таков е унгарецот во контекстот на Орбан, таков е турчинот во контекстот на Ердоган. Матрицата е иста. Не ми беше јасна унгарската, се додека не се сретнавме со една колешка унгарка која предава историја негде во Рим на некој семинар, кој ми ги објасни, кој ми опишуваше истата историска нарација Кајнев. Таа е троделна. Значи, ваквиот македонец како нарација, како колектив, е ставен во историска тријада. Тоа е нормално, фантазија, тоа е фантазија. Тоа никој што постоја, но битува тоа вошто не значи дека не е вистина. По на логика, вистинската вистина, не бара. Некој заслуги на бунгарските дискусии од тоа време, на тоа не беше изчиста мира проблематизирање на крстот на водно. Или, например, од блогерски дискусии произлезе дискусијата не пиеме нафта за ролувата на македонските војници во Ирак и Афганистан. Тоа пак произлезе една неименувана организација, што подосна од неја произлезе Ленка, тоа произлезе Солидарност, тоа произлезе... Значи, се создава како към создаване на теми од не теми, има некој батерфлај ефект во целиот тој процес. Оно што исто мислам дека беше битно, што за прв пат во блоговските дискусии се создаде пракса да се користат хипертекст и референци. Значи хиперлинкови до надворешни тексти. Тоа е една пракса што, например, сега со микроблоговите и со социјалните мрежи во Facebook се изгуби. Значи, оно што е многу битно во критичкото пишување е станало да има... Тоа е еден вид за мене за фуснота или за извор. И тоа беше, мислам дека тоа им даваше многу голем квалитет на тие дискусии, затоа што... буквално, особено е, че сега ги имаме жаре тука, постоите на жареве енциклопедиски. Во еден текст имаш извори до 10 други различни теми кои ще ги подкрепуваат неговите аргументи. Тоа ја конкретно никош немав часто по академско пишување, но и тоа блогирајки и користејки баш тие методи на подкрепа на аргументите со линкови, ја научив како да аргументирам и како да истражувам. Мислам дека некој од основните работи кој ти на прв час за пишување или обшто кога ќе зборите со некој за методологија или за тоа како треба да изгледа на достоинствено напишано парче текст е многу важно. Сега кога збориме за критичко пишување, особено е важно да се разграничи дека тоа не е пишување на уметничка литература, не е пишување на поезија, проза, фикција, туку е буквално обществена интервенција која што треба да биде разбирлива за што поголем број луѓе, за да се пренесе поентата, при тоа нели да не се вулгаризира и да не се банализира. Оно што за мене во мојот процес на пишување, баш школски некако оди мојата глава тоа веќе, што е донесена нивна рутина, секогаш кога седнам пред бел лист хартија, основното прашање е за што пишуваш сега, што е твојата тема, што сакаш да објасниш со ова што пишуваш. И многу е ефективно ако одговорот на тоа прашање можеш да си го дадеш во кратки и јасни зборови и црти. Мислам дека за многу луѓе тоа е се уште предизвик. И за мене кога се седнам порано, кога си отворам некој текст, тоа е викал непријатно. Меѓу другото, затоа што кога го прочиташ текстот, не знаеш што сака авторот да каже, не знаеш што која тема се бави. Сега ти може да имаш и вештини, и добри референции, и да има многу смешни моменти, кечи моменти и се да тоа да има некој коментар, меѓутоа за да биде
артикулирана обществена интервенција, да може да се води кога некој критички текст со некаква политичка поента, мислам дека фокусот треба да е јасен. Значи, начинот на кој што е окей, има повеќе начин нели да на говорот и пишување и општо. Мислам секој некој аналитичар ви каже дека секој пишување е колаборативно, особено ако ти го пратиш па добиеш коментар па има уредник. На крај тоа е колективен труд, не е само индивидуално. И тоа под колаборативно пишување, ја мислам конкретно на... Значи, мислам пред се на пишување заеднички во преку одреден софтвер за тоа, ја конкретно, кога не знаеш, ја го користам Google Docs. Кај што не може повеќе автори да пишуваат синхронизирани и интерактивни. Тоа е процес и има фрвих одлично. Оно што е, као процес тоа што го дефинирам, или колаборативно пишување, или што е баш антикафенијански Кафка, и дека чинот на пишување е врвен чин на доживување на осаменост. Кога пишуваш ти паѓаш во амбис на осаменост и там много од нас го знае. И тоа, колаборативното пишување е се спротивно на тоа, затоа што пред тебе има еден динамичен екран, са пак е технологија, пак се осамени и тоа има там слихички твоите другари, с кои што заедно пишувате и е еден жив процес, кој што пари емоции се, знаеш, ти пишуваш нешто, не веќе пише, ти кажеш кај се ово и го пише тоа, го додава и му дава сосема нов, нели, сосема ново чувство му дава начинот на пишување. И создава некоја чувство на топлина, на поврзување на различните луѓе што го пишуваат. Исто така, за разлика од тоа што треба да е класично пишување, која што иако секој од нас има некоја хаотична работна просторија, самиот чин на пишување, особено на критички есеи, во главно е една вежба на буквално да се биде педантен и да се биде уреден и да се биде подреден. А чинот на колективно пишување е хаос. Значи, секој човек има посебна боја на екранот, секој става различни коментари, се е изтрашкртано, не можеш да видиш што се случува. Али на крајот се до тоа вродува со некаков плод. И самото тоа симплифициране од шарено, која повторно се врага кон белолинство текст, самиот тој чин за мене е многу исполнувачки. Да речеме, секој од нас си има стереотипи и предрасуди и автоматски тие предрасуди го ограничуваат просторот, како некој дел од она што ние го гледаме да оди во сенка. Да речеме, сега некој да ми речи, дали критички ги читаш на писите на Миленко? И ја не можам да кажам дека критички ги читам, затоа што мене ми паѓа мрак на очи и како црвено на бик, нали, која ќе му стават и автоматски веќе јас сум на едно друго ниво на алертираност и наместо критички да читам, јас критизерски читам, односно јас барам грешка. А критичкото читање не е барање на грешка, туку ставање во одреден контекст, односно поврзување со работите. Читањето на законите на различните држави, всушност тоа го покажува како постепено на различни начини всушност пробиваат одредени работи кои што никако не можеш да кажеш дека пробиваат на демократски начин. Многу е интересен тој судир меѓу човековите права и демократиите. Демократија всушност е многу многу видлив тој судир, а од друга страна пак може ли да има демократија без човекови права? Не може да има. Меѓутоа во денешниот свет може демократијата да стане многу проблематична. И ја многу би сакала, кога ги читате текстовите во кои што се зборува за демократијата, секогаш негдека позади да ви стои тоа сознание дека, чеке, добро, убаво е, треба да има демократија, надгласување во парламентот, во собранието, мнозинство и слично,
А норма тоа не значи дека е тоа баш она правото. Тоа е баш она вистинска. Ова е вистинска приказна што ќе ја кажете. Случува до 90-тите години на Среден Запад во Америка. Една локална телевизиска станица открива дека таткото на локалниот водач на фашистите бил евреј. Подигаат телефон и му велат: господине, ние сакаме оваа историја вечер да објавиме, дали го потврдувате и го негирате тоа дека татко ви бил евреј? Овој вели: да, точно е, татко ви беше евреј, но ако објавите, јас ќе се самоубијам. Локалната телевизиска станица го емитува прилогот вечерта, него го доаѓаат обесен следно утро во подрумот на куќата кај што живе. Кој од вас мисли дека историјата требала да се објави, да дигне рака? Не ми давам ништо, ова е face value. Нема размислување. Значи, таткото на локалниот водач на фашистите е евреј. Локалната телевизиска станица дознава, му вели ќе објавиме, ме вели точно, ако објавите ќе се самоубијам. Објавуваш го, наоѓаат обесен. Кој мисли дека треба да се објави веста, да дигне рака? Еден, двајца, тројца, четворица, пет, добра, шест, ола, пола. Ајде да чујам, зашто не го мислите дека треба да се објави? Затоа што станува збор за водачот на фашистите, затоа што веројатно неговата идеологија на некој начин носи во буквално или не смисла луѓе на душа, значи... Колку е дескрипцијата? Што е поентата? Зашто треба да се обиди? Знаеме што е фашист, знаеме дека татко ме е ми знаеме конфликтот. Зашто треба... Зашто мислите дека е тоа добро што се објави? Лицемерието на неговата позиција, благата на која... Тоа значи кај новинарството треба да ги разобличува лицемерија? Да. Колешка? Да, се служувам комплимента, мислам. Да. Па ние тоа сега да кажам, дека јавност има право да знае тоа, поготово кога се работи за некој... Јавноста има право да знае. Јавноста треба да знае вистината, ако вистината е тоа... Јавноста треба да знае вистината. Да. Кој мисли дека не треба да се објави? Зошто? Па не сметам дека по секоја цена и во конкретен момент нештото треба, може да се најде по инаков начин. Со други збори, вие сметате дека новинарството мора да ја респектира цената. Дека животот е поважен од веста. Зависи од контекст. Овој контекст? Контекстот ви го кажат. Значи, гајте, спомнавте вистина, спомнавте контекст, спомнавте јавността има право да знае. Да видиме друго, што ќе спомнеме? Браво, млад. Редко ми се случува во група, обично пола-пола се делат. Вежбата е таква да се разбира гитара, луѓето во екстремна позиција. Не само да се праша, така, која година, за која година се избора? 90 година, 93-та, 4-та. Значи, рековте, мора да се има цена која што треба да биде стоп за... Да. Се согласувате? Да, јас исто не крена фарка, затоа што сметам дека ова е очигледно имало, мислам, има и тешка компонента тука. Ние мислам дека е повеќе ми изгледа се сензационалистички ова откритие, а занемарувајќи го животот на еден човек што кажал. Значи, вие мислите дека е сензационализам кога ќе се објави дека таткото на заговорникот на теоријата за ништење на цели етнички групи и народи има конфликт во себе? Мислите дека е тоа сензационализм? Тоа не има правда во позицијата и сметаме дека може да би било финансово. Но тоа говори за тоа да не има контекст. Не може да не има закана политика на било кој живот. Значи, го тоа дека утре фатиме министра кој ше украл 25 милиони долари од разговор за градење пакт во Македонија. И му кажем, имаме докази дека сте украдал, нека точна е веста, или тоа ја ќе се убијам ако го објави тоа. Како би било ставо? Така и тогава се занимавам со вистината, ги бркам од час по час. И гавам веднаш на час по филозофија. Видите, колеги, новинарството не се занимава со вистината. Тоа е една од елементарните грешки кои што постои по многу луѓе, не само во нашето општество. Новинарството се занимава со факти. А фактите не се вистина? Дозволете. Вистините се комплекувани конструкти филозофски, кои што се подпираат на многу елементи. Чи на исти факти се градат различни вистини. Затоа, колеги, новинарството не се занимава со вистината, се занимава со фактите. Со вистината се занимава културата и филозофијата. Знаете што, вие уствари не знаете или ја добриате суштината на границата, тешко се воспоставува бидејќи, светот функционира глобално на комуникацијски ниво, но на законско ниво е национален. И не само на законско, на други ново нивоа. Тоа е кризата на модерните општества. Светот стана многу глобализиран, а се уште државите се етнички.
етнички не во смисла на националност, туку во смисла на... И они не можат да успостават... Практично се работи за прашањето на суверенитетот. Бидејќи во класичните држави, од француски стилтија кои што постојат денес, прашањето на суверенитетот е расчистено. Но во држави во кои што економијата е глобализирана и комуникацијата, во свет во кои што економијата и комуникацијата се глобализирани, како на тоа да спротиставиш национална легислатива, како на тоа да спротиставиш еден етатистички модел на држава? Тоа е кризата на Европската Унија. Сега со Августа Бологовиќе сум се занимавала од аспект на театар, професионален театар и обучување на актери за професионален театар, не и на актери, но тоа професионално. А сега ми беше нели важно и интересно за овие два дена дружење да бидам еден поинако фатал. Форум театарот го работи на начин што прво прави еден многу сериозен тренинг, комплекс од вежби. Тие вежби би сакала дел од нив да ви ги презентирам. Просто затоа што е многу важно да ги поминете, затоа што во форум театарот ги поминуваат и самите гледачи и самата публика, односно и самите понатаму глед актери. И тоа е за мене, да речеме, највозбудливото нешто во целата таа интеракција, дека таа интеракција почнува многу пообмислено. Ова сето е еден многу обмислен начин како сушност да се влезе во собствениот проблем и да се проба тој проблем да се разреши. Има еден прекрасен пример кој што е практично првото искуство на Густо Бол. Знам на повеќе искуство, меѓутоа ми се чини дека е многу соодветно и многу разбирливо за нас како искуство. Значи, кое што го доживал во драма, тоа е првото практично негово искуство со форум театар. Одрано е некое селце кое што се наоѓа на 40 км од Палермо во Сицилија. Што прави Бол и неговата група? Ја сканира целата ситуација, шета 2-3 дена таму. По меѓувреме дава интервју таму за некој весник. Па му доаѓа тој е некоја полиција во Палермо, се јавува кај полиција во Одрано, зошто ние не знаеме дека има странец. И се разбира веднаш по тоа да полиција, двајца моторчаци и така натаму, тројца екипа кои што прашуваат што тоа ти е прават, пробува да образложи за што се работи, ти не дојде во обзир. Тој ја не само луѓето, јас ништо ќе странски идеи, ќе донесе нешто, ќе биде страшно, тој не само луѓето ќе си кажат своите ставови, овие тука уште пошокирани, никако, кои ставо и нема кажување, се знае, има да кјутат и да си ги живеат своите животи. И така се договарат. Е, сега локалниве мештани му предлагаат да оди кај градоначалник и председател на Советот истовремено. Тој има некој италијанско име Синако, па после нагаленост секојаш така си го вика. Тој, некој, тој не сака да оди, зашто веќе во сцениве кои што се подготвуваат, станува еден од ликовите тој на градоначалник. Меѓутоа, сепак на крајот го убедува дека само тој може да помогне. Ова е многу среќа што може да помогне, го вели да, на моја одговорност, јас ќе ја прифатам и вие ќе правите се што треба и така останувам всушност по место. Работи вкупно 6 дена, значи од тие 6 дена, 2 дена работи на собствените вежби, 2 дена почнува веќе да инволвира луѓе чии што приказни се обработуваат, кои што се вклучуваат и почнуваат да ги прават истите вежби заедно со актерите и потоа изградуваат на потоа ги осмислуваат нешто како сценарија. Значи, ако има време, тоа може да биде цела представа, цела драма која што ќе се напиши и која што после ќе се одиграе. Тој прави некои кратки како сцени, како приказни од реалниот живот и тие приказни практично пробуваат да ги одиграат пред луѓе. Се разбира дека втората главна улога ја има градоначалникот, на кој што се однесува втората тема, која што се разбира е уште пожива и уште поинтересна заради присуството имено негово во публиката. А тоа е дека рурални се нели темите, дека овчарите на тоа место имаат проблем дека своите стада немаат
пазар на кој да ги пласират и затоа бараат да се оформи нешто како кооперација, како задруга, значи задруга која што ќе ги представува во нивните интереси, во нивните залагања и така на. Кој е угнетувачот? Се разбира, угнетувачот е градоначалникот кој што не дава тоа да се остави. Нели почнува тие аргументи, контраргументи и слично ситуации, каде што оној кој што е нападен постојано е градоначалникот кој што нема однос, концелогија, проблеми и така натаму, а публиката веќе почнува да е интересирана многу повеќе како реагира градоначалникот, тоа што, нели, што се случува на сцената, градоначалникот се смее, го третирало за една фина шега која што кај да ќе се заврши, меѓутоа тоа сето се продолжува, се усложнува со многу лоши обвинувања, типот кој се, кој е неговиот бенефит од таа цела ситуација, дали тој нема претензии, нема собствена некаква задруга, дали тој не е вмешан во криминалот со трговија со месо и така натаму и така натаму. И во еден момент, откако го прашува Боал кој седи за, до него за Билја, дали е конкретна личност овој за кој што се зборува бил началникот и овој или не, тоа е символично, се разбира не му верува, се разбира вели ни сам себе си не си верува во тој момент кога тоа ми изговорив. Тој уште малку пробува да издржи, меѓутоа се случува нешто кое што е фасцинантно и прво искуство таков тип и едно од редките, а тоа е дека угнетувачот во реалниот живот крева рака, вели стоп и излегува на сцена да му игра угнетувачот како гледател. Затоа што сака да ја промени ситуацијата во својот правец, се разбира, односно да ја понесе во собствена полза. Тој момент, значи, го прави тоа дека кажува една квалификација, ајде сега до сега се играм на играчки, ова театар беше, ајде сега малце сериозно, одива се сериозни теми и нема сега тука да се шегуваме и почнува да зборува како политичар. И се обидува театарската игра да ја претвори во политичка игра, односно дебата, расправија и така натаму. А меѓутоа, самите селани, веќе опиени од позицијата и од можностите кои што ги имаат, му дофрлат дека не играта која што оде ја играме е театар и ќе ја играме до крајот на вечерта. Нема да играме друга игра. И на секоја негов, на секој негов потек како угнетувач добива по едно стоп, каде што некој нов излегува од позиција на протагонист, односно угнетен, да проба друг начин. И тоа станува за него невозможно да го издржи до крајот, односно тоа се случува бесконечен, односно многу голем број на пати, каде што практично разбира дека играта е крајно демократска, тоа е 17 години веќе на таа позиција, значи се што прави, прави однапред, да, однапред установени механизми, каде што тој ги кажува правилата на игра, кај што се знае кој смее да зборува, кој не смее да зборува, кој смее да ви отпушта, кој не смее да ви отпушта, и сето тоа се гледа во текот на она што го прави. Што го прави. Така што практично го доведува до тоа да извика гласно тоа што сите сакаат да го слушнат, за да им биде јасно, а тоа е дека моја е задругата и вие ако сакате ќе треба да се отворите задруга на некој друго место, тоа овојата задруга е моја и на никога нема да ја дам, да ме препушта и така натаму. А уште тоа не ви кажам кое е дејството што тие го играат, што кој, значи тоа се многу битни дека се слики, дека се неколку ситуации кои што се играат, а тоа се првата ситуација како тројца во овчари се договара стратегија што да прават, да втората ситуација доаѓа тој со судија председател на судот кој што не е воопшто од местото и кој што е представен како експерт од областта и затоа мора да туи да биде и некој друг. Судијата предлага решение да задругата биде практично дислоцирана од ово место, да биде на некој друго место.
И не само што тоа прават, туку ги принудуваат да го да подпишат како таков документ. Оно што мораме да запоречеме, мислам, да у просветителството на неки начин там е метафора тога судишта. И та материја која имаме. Она е... Мислам, доста долго не значено, запрво да е тоа едина материја до која може, запрво можемо директно доќи. На неки начин да таа сцена, да то судиште, тај ум наш, кој производи на неки начин ту судницу, тај простор, тај апарат, да тоа запрво едина материја до која директно можемо доќи. Значи, да ми док мислимо, можемо на неки начин, док мислимо, производимо на неки начин материја. Сад, поново, тоа не е толку фаталистичко, као овај заклучак да не можемо уопче говорити никад о материја, така каква е директно. Мислам, барна памет. Да скратим. Има една дивна цитат кој е Аленка Зупанчич, словенјачка филозофкинја, узела, преузела од Ничеа, а тоа да, значи, тоа Ничеов цитат, да, и тоа е запрот та Ничеова диагноза да е волја слаба и запрот да ние е разум тај кога е трамо дисциплинирати волја. Значи, Ниче на едно место каже да човечанство и да луди, они више воле хтјети, значи, они више воле хтјети ништа, него ништа не хтјети. Што заправо хоќе реже в тому смислу, на неки начин, волја, мислим, као да заправо да... мислим, да сме задоволни са тоа нашом властитом слабом волјом. Мислим, да се не ќе рече да е он против друштвена емансипација, али да е он заправо против друштвена емансипација, ако мислимо да е друштвена емансипација така одреджуе сваке могуће значење емансипације. Значи, заправо да е управо може супротно, да е социјална емансипација у тому смислу само еден врло узки сегмент тога што емансипација је. Е сад, поново, оно што е битно, ја не ќе рече да постои, рецимо, некаком new age-овскому смислу, да постои некоја духовна и спиритуална емансипација која би била надреджена тој социјална емансипација, па да, као онда, да онда прво морамо промениti себе да би променили свет у некој, рецимо, new age-овској идеологији. Веќе заправо да су то различите врсте емансипација које могу имат везе, али не мора и нужда. Мислам дека темата е многу битна, аргументација како единствен начин кон здраво цивилно општество, бидејќи многу ни недостасува самата аргументација и нашите аргументи што треба да ги презентираме. Дали е тоа напишан текст, дали е тоа говорен, не е толку битно воопшто. Многу е битно ние да ги антиципираме можните дискутанти од другата страна, без разлика дали се работи за монолог или се работи за диалог. Сите ставови и аргументи што ги презентирате мора да бидат многу јасни, доколку сакате да имате разумна дебата или дискусија со дискутантот од другата страна. Доколку употребувате вакви, да кажеме, интелектуални зборови, каде само малку мина знаат точно за што се работи, тогаш апсолутно вие по автоматизам ги елиминирате останатите, за да може тие да се вклучат у самата дебата или вашиот текст што имате, за може тие да ве нападат многу полесно. Доколку сакам да имаме разрешување помеѓу А и Б, многу е битно ние да имаме правила на игра и во тие правила на игра треба да се согласиме дека на крај еден од нас мора да го промени статот. Иначе не збориме тога за разумна дискусија. Тога зборуваме за можеби и рационална дискусија со логични аргументи, но немаме разрешување на несогласувањата што ги имаме. Доколку можеме ние некако да ги памтиме овие 10 правила и можните прекршувања што се прават од другата страна, ве уверувам дека вие ќе бидете толку јако покриени за да може некој да ве нападне, а во исто време вие ќе имате јака аргументација во побивање на став или аргумент од другата страна.
Само на ваков начин ние можеме да имаме такво здраво цивилно обштество. Без овие правила, без разумна аргументација, ние ќе останеме во ово дереже што сме како обштество. Дали намерно, дали ненамерно, ќе биде така и за многу години. Дебата во Македонија недостасува и дури слушајќи ги искуствата например, на скандинавските социолози, па дури и политичари, тие велат дека всушност во една демократија дебатата никогаш не треба да запре. Во таа смисла нели ние се надеваме дека оваа серија на дебати и овој дебатен амбиент или конфликтен амбиент во кој што живееме, дека и кога ќе се разреши политичката и општествената криза, ние мора да продолжиме со дебати, затоа што само ако го држиме обштеството на некој начин секогаш подготвено да ги разговара клучните свои постулати, то обштество никогаш нема нели да се заборави себе си, па отпосле да му доаѓаат како бумеранг ефекти разни ситуации. Хероините веќе ги имаме. Хероините се тука. Хероините се на секаде во нашето околување. Героините се обвинителките од специјалното јавно обвинителство. Но има и многу други, значи, жени со посебно важни улоги. Значи, жени кои што се исклучителни новинарки, например. Жени кои што се исклучителни судијки, кои што знаат да донесат посебно мислење кога општото мнозинство во судот греши. Жените се исклучително важни уметнички кои што знаат да кажуваат зошто нешто не е вандализам и зошто нешто друго е вандализам. Знаете, има исклучителни героини кои што се присутни по општеството, но ние тие секој ден ги гледаме. Дури имаше еден, како да кажам, слайд-шоу ми поминатите недели, каде што ги покажуваше некои многу бави слики, некои многу бави фотографии од моментите разни во протестите и во демонстрациите, каде што се гледа значи таквата сила во самата фотографија која што е присутна и која што извира од таквиот, значи од самиот женски род. Според мене, значи, не е проблем од постоењето на героините. Значи, тие од секогаш сме ги имали, ги имаме и ќе ги имаме. За мене е проблемот во антихероините и антихероите во општество. Жената веќе не е толку малку застапена во општествените работи тука во нашата држава. Жените имаат клучни функции. Имаме жени кои што се председатели на судовите. Имаме жена председател на Уставниот суд. Имаме жени кои што се професорки, кои што чие мислење важи и е важна. Имаме разновидни, имаме жена поранешен министер за внатрешни работи, кој што кога беше избрана, нели сите рекоа дека ете тоа позитивен чекор напред или во родовата еднаквост и така натаму. Но што правиме со таквата улога на жената која што важи за антигерминска улога? Знаете, и тоа е работата што треба да не забелива. А воопшто за тоа, за героините наши кои што ги имаме и кои што, значи, секој ден им се посветуваме, мислам дека наше е да ги поддржиме што е можно повеќе
И заеднички да кажеме дека ова не е работа која што само жените ја завршат, ова е заедничка работа и тука веќе немаме работа само со родова еднаквост или нееднаквост. Тука имаме работа веќе со човечка еднаквост или нееднаквост, значи општа еднаквост на која што сите може да придонесеме, а најмалку што можеме да направиме е тоа што Фатима се тај веќе но пазара. Специјалните обвинителки кои не ми се сега героини на нашето време, не знам дали сте приметили дека никој не збори во овој смисол не збори за бројки, зошто не знам, на пример да расправа за тоа што е нели секогаш во некои кругови расправа за бројки, зошто да е само една албанка во телото тоа специјално јавно обвинителство, не знам, зошто да се толку малку други, не знам, незастапени заедници или дали е пропорционален бројот на жените стварно во СЈО, никогаш не збореше во овој смисол за тие бројки. Не знам стварно кој е составот, дали е квотата која се предвидува или да некои органи сега веќе и како законско решение собрание мислам на така наречената родова застапеност, дали е и до крај спроведена во смисла на бројки во СЈО или во другите органи, приметивме дека при квалитет никој веќе тоа не го збори. И мислам, мене ова ме интригираше како врска помеѓу таа квантитативна или бројчана еднаквост во квалитативната бројчаност. Тоа може би за подобро објаснување може да го и прогледам и во еден, како да кажам, по микро план, значи со појавата на Фатиме Фетај во албанскиот дел на јавноста, скоро сите беа запрепастени, изненадени, воодушевени и навиваа до крај, значи едно од нормалните, како да кажам, први може би навивања, албанско навивање за институциите на Република Македонија ни се случува токму денеска и тоа се случува преку таа конкретна личност, значи Фатиме Фетај, и тоа е добро, значи добро е за сите нас граѓанството, но добро е во долг план за Република Македонија и при ова, значи тој квалитет веќе ги засенува сите други дебати. Имаше прилика само да го илустрирам ова, имаше прилика на пример вчера имаше еден голем опозициски собир, сигурно знаете од јавноста, кој беше организиран од албанци, тоест беше организиран од опозициониот совет на албанците и таму една синтагма на еден од говорниците ме привлече во смисла да ние го подржуваме СЈО и ние подржуваме Фатиме Фетај. Значи некако како да сака некоја диференцијација во тоа. Значи како да му е срам да ја засака Македонија онака директно, па сака да ја засака преку Фатиме Фетај или СЈО. Мислам и тоа беше интригирачко како случај. Темата во креирањето прво на политиките, а второ на целокупниот општествен живот и себе концепирањето на жените како политички субјект. Највидливо преку АФЖ. Значи прво таа историја е комплетно избришена и сега сме значи вратени не само неколку години назад, туку слободно можеме да зборуваме дека сме вратени па едно 70-тина години сигурно назад со ова што ни се случува во последни 90-тина години. Најеклатантен пример за тоа е измените во законот за прекинување на бременост, нешто што во Македонија се изборивме уште од 48-та понатаму полека, со едно законодавство кое што и денес семе прокламираните најдемократски земји во Европа го немаа во време кога во Југославија се извојуваат тие права и за кои што зборуваа именно жените во прво лице уште пред да почнат некои од главните феминистички правови во западниот свет. Меѓутоа, она што е уште позначено е дека тоа што обележува оваа декада на црнилото ВМРО-дуистичко е една комплетна повторно радикално од најлош вид маскулинизација или мачоизација на политиката и мислењето воопшто на политичката во Македонија. По банален пример за тоа не можете да видите од еден бегол поглед врз целиот проект Скопје 2014, во кој што имаме еден
фалус кој што трча на секаде и се огледува во мноштво огледала, а тоа се уствари еден куп на машки фигури, па дори ги наместија и во оној единствен жена парк кој што беше некако, место за меморирање на улогата на жените во антифашистичката борба, нешто што е имено и од прашањата кои што беа поставени во најавата на оваа дискусија. И за да биде уште поголема иронијата, во тој цел проект имате само една жена која се не се лажема. Не им ствари, да, овие шмизиве беа предходно поставени, тоа е исто една конкретна карикатура. Меѓутоа има една жена, и замислете, тоа е Олимпија, удобно чучната помеѓу два големи фалуса, незиниот маж, тоа е Филип, од една страна надвисна триумфално над неа, а од другата страна уште поголем, бидејќи ја носи Илината, тоа е синот Александар. А она стои така чучната во едно фонтанче измеѓу нив двајца, де со издуван стомак, односно го носи великанот што треба да го породи, де со висната дојка со која што треба да го надои тој великан, и де некаде со изгубен поглед. Значи, комплетно непостоечка фигура или целосно слугинка на една машка визија за политиката, а воедно и слугинка на мажите кои што треба да ја водат политичката иднина, воедно го обележали и политичкото минато кај нас. Не смееме ли да ги заборавиме на героите? Хероините од Втората светска војна? Секако да имаме и современи хероини, сега кои што се актуелни и ошто се случува денес, деновиве, месециве, подршката што добива СРЈО, која што е институција која што водат жени, е социјален феномен, каде што тие се прецепираат како, меѓу другото, како хероини. Фан страницата на Фатима Ферта има над 15.000 лайкови. Тоа е сам по себе социјален феномен. Исто и другите обвинителки, кои што на некој начин станаат заштитни лица и го представуваат се и од такова институција која што се бори за правдата. И тука нормално и да се појави дебати, полемика, дали ми се потребни такви, дали ми се потребни хероини, дали навистина ние правиме премногу со тоа што правиме тие жени сега хероини. Мислам дека се потребни во еден латинско-мискулинистички и патриархален контекст, затоа што е Славче спомна дека мажите го окупираа Скопје 2014, Шуменици. Меѓутоа не само од Скопје 2014 и музеот на ВМРО, кој ќе го видите, кој ќе влезете внатре, ќе видите дека има многу малку застапка. Речи си да нема застапка жени, има неколку само воточни фигури, и тука треба да се направи една интересна анализа како се и кои се застапени. Меѓутоа е една велика тоа интересна приказна за нека друга средба. Во кога имате обштество, кое што произведува херои, можете, имате сте во една дилема. Дали ќе го игнорирате тој чин на произведување на херои, или ќе се борите за родова застапеност во производството на херои и херои? Јас сум практичен човек и сметам дека ако веќе се произведуваат херои, треба да се произведуваат и хероини. И дека борбата треба да се води за родова еднаквост и на тој план. И дека жена парк треба да го освободиме од квази лажни херои. И треба тоа да биде навистина жена парк и да го можда да го освободиме, баш навистина да му го дадеме оно значење што го имаше. И сите овие што ги спомнав хероини и модерните хероини, а и некои интернационални хероини, да бидат дел од тој парк жена борец. Тој мрако не се лажам, но имаше и тој момент борец во предходната историја. Не беше само жена парк, не беше така. Парк на жена што борец. И со тоа ќе го завршам. Не случајно е тоа битно, жената борец, затоа што борбата не треба да им се препушта, како и мисли. И сите други работи не треба да им се препушта само на мажите. Шарената революција или ово движење протестирам нуди
простор за еден поинаков тип на земјишта, кој нели нема да се базираат на крв и гени, туку на политички глас и на солидарност. Во таа смислам дека е исклучително важно да инвестираме во овој тип земјишта, да инвестираме во финални врски кои што ги поврзуваат овие активисти и чие што цел не е креирање на некои стабилни, постојани заедништва, туку се креираат со цел не да бидат постојани, туку напротив, нивната цел е некое колективно добро, се формираат врз база на солидарност и емпатија и оно што ги карактеризира не е некој, оно што ги карактеризира е токму политичкото, политичкиот глас и тука мислам дека оно што денеска се случува во Македонија е, ако ништо друго, отвара можност за креирање на женски политички глас во рамки на политички движења кои што нема да се исцртува само во женски тела, туку ќе се исчитува преку начин на мислење на политичкото. Тука зборувам за феминистички пристапи многу повеќе отколку за женски гласови и гласови на конкретни жени. Херојство и хероина ми е проблематично зашто дали секогаш таа хероина треба да биде вештарка во општеството, која што нели најчесто завршува на клада, или пак треба да се избори за она политичко што Ирина го збореше и да биде гласна на тоа поле. Значи, дали ќе имаме таа или оваа хероина? Тука ми е мене повеќе дилемата и она нели многу познато действување на жената преку тие различни механизми, нели во сенката на мажот. Некако гледам дека не е оправдувачко и не ми е оправдувачко за нели да го оправдаме како да кажам постоењето на патриархатот. И токму сметам дека преку народното знаење, преку фолклорот може да се анализираат многу вакви односи во општеството и тие ни кажуваат многу за понатаму како ќе се одвива или политичката схема. Успеавме да ги обединиме и левите и десните и надпартиски, надверски, надетнички мостови беа изградени преку студентскиот пленум каде што грижата буквално беше за високото образование. За жал, се уште не се организирани студентски избори на Универзитетот Кирил и Методи. И покрај тоа што ние имаме цврсти докази дека изборите се малтене тингирани. Поради тоа што еден од нашите представници тогаш имаше доказ како неговиот подпис е фалсификуван, зашто подоцна дознавме дека всушност и подписот на синот на председателот Ѓорги Иванов исто така фалсификуван. Така што студентско представничко тело не постои на Универзитетот Кирил и Методи. За жал тоа секогаш било една слика на партиските структури внатре на Универзитетот, која што всушност наметнувале контрола, зад затворени врати работеле, добивале секогаш некакви привилегии и сметаме дека таквото однесување нема да може да продолжи на Универзитетот, поради тоа што студентите нема да го толерираат. Студентите наметна нови стандарди и вредности за тоа каква треба да биде демократијата, макар и на Универзитетот. Така што студентскиот пленум настапи како контракултура во една позитивна смисла за тоа што ги предизвика постоечките вредности и норми и ги наметна како општо прифатливи за целото општество, како модел,
по кој што треба да функционираме. Јас дипломирав на УКИМ, речем историја. Мегутоа, една од главните причини зашто позвал отидов во странство на магистратура и доктора беше за токму затоа што сметав дека ниту сум добил знаење доволно, ниту моќ доволно. Се не ми треба мене моќ, нели, моќ. Мегутоа барав нешто повеќе. И тоа е, значи, еден аспект, а вториот е што кога стигнав негде таму каде што стигнав за да учам во некои центри, сватив во суштина колку сум бил оштетен, значи баш тие зборови, јас со месеци се мислев колку сум бил оштетен од начинот на кој што ми било предавано знаење и на кој и колку сум бил на почетокот не неконкурентен во тие меѓународни академски кругови, да речем. Учебниците на повеќе нивоа се не само лоши, туку се штетни за образованието. За која возраст учебниците зборува? За основно за средно образование. Значи за не би коментирал ништо за високото образование. Значи во човек кога анализира учебник има тука една цела развиена методологија, значи со разни меѓународни норми. И секогаш кога сум, значи кога сум почнал да анализирам одредени текстови, тоа што сум го забележал е дека уште пред да почнам да ги применувам тие некои методи на анализа, дека веќе морам прво морам да поминам на едно ниво на анализа кој што се зови со најбаналните, најдубавите можни грешки во учебниците, за кои што не ти треба ни метод. Тоа е како да кажеш дека Ајнштајн се родил во Кина и пораснал во Парагвај, например. Сега, тој пример не постои, ми тоа толку банален. Значи, прво мора човек да пројде преку тој тип на сканирање на, на материјалот, да ги створи сите такви работи, за подосно да може некои по-субтилни работи да ги, да ги анализира. И внатре може после да се сретнат проблеми со со наратив, со начин на кој што се работи со визуелен материјал, прашања овој од родовиот аспект, прашања за патриархалното општество, односно како вредности од нашето, ја би го рекол за мене, традиционално општество, како се проткојуваат во тие книги и така натаму. Тоа што сакам да кажам е дека со толку катастрофална ситуација внатре во учебниците по историја, а што минатите години по медиумите можевме да видиме дека е случај и во разни други гранки. Мислам дека памтите какви се примери имаше поврзани баш со авторитарноста, нели како младиот човек треба да почитува авторитети и како ова, како тоа. Значи, тоа што увидов е дека учебниците стори преку самиот процес како се создавани, не дурат знаење и моќ, но може да видам кој тоа има знаење и моќ и како го практицира. Имаме образование што го глобала го многу често за жалба създаваат медиокритети и го одобруваат медиокритети. Ако сакаме квалитетно образование, ако сакаме критично настроено образование, мора да се сведе тоа на ниво на пишувачи на учебници, на ниво на оние кои работат во институциите, значи мора да се сериозни луѓе што им има знаење и им е грижа за учениците, за државата и така натаму. Многу од лектирите пренесуваат на вредност на послушност, на така на воспитуваат и професорите, на послушност, на бидување фин и на авторитети. Се учиме да почитуваме авторитети, меѓутоа учиме од учебници кои викаат дека лојалните граѓани се подготвени да ги следат правилата и по цена да мораат да се откажат од своите слободи. И во возраст, кога се учениците млади, таквите вредности се повнатрешнуваат, се наметнуваат и тоа буквално ги јада целиот нивен живот и стануваат послушни граѓани кои едноставно работат за некоја плата, немаат никакви вредности, немаат инстинктна борба. И поради тоа инстинктна солидарност, поради тоа направив селекција. Покрај Хари Потер имам направен еден список на прилика 40 дела и филмови. Тоа е веројатно многу, меѓутоа кој мислам дека мора да се внеса во основното образование. Хари Потер затоа што како што стоеше во текстот, затоа што пренесува вредности на различност, на почитување на различноста, на немање хиерархија по однос на расна и национална припадност, затоа што учебниците се преполни со онаков субтилен ужасен национализам кој децата не можат да го препознаат, дури во еден дел и нивните родители кои се не
заинтересирани и се имаат до крај па да бидат зошто да бидат учебници, ве да ги анализираат по дома. Така што ако го имате самостен субјект, тогаш тој самостен субјект со знаењето кој ќе го стекне може критички да промислува и што е уште поважно, јавно да го кажува тоа, односно да настапува. Во таа смисла имаме проблем. Се обидувам веќе 7-8 години наназад да се децентрирам, да искрено да, да погледнам. Во значи, себе си да се децентрирам како наставник, јас никош не употребам зборот професор, секогаш зборам за наставник, и тоа е моето звање на универзитет. Јас сум наставник, не сум професор. Значи, да као, ајде, почнах од ајде ќе бидеме другари, као, мислам, нема тука големи разлики. Прво што кажувам е разликата помеѓу нив и мене, дека јас сум прочитал 5-6 книги повеќе од нив, на што има тука нели смеја. Меѓутоа, во четврта година веќе губам воља да бидам ортак со нив, заради тоа што знаењето кое го нема е основната пречка да бидеме партнери во знаењето кое јас го имам за жал акумулирано со текот на моите години. И колку и да се обидувате, знаете, на крај, да го свеете сето тоа, еве сега ќе бидам позитивен во однос на темата. Наставниот процес, или, ајде да кажам така, стизвено запишав тука да не заборам. Да, образовниот простор во кој делува наставникот, односно авторитетот, каде што се случува фактички авторитатизацијата, може да се децентрира, може да се помогне како еден критички дискурс со вон, значи со присуството нели на наставникот. Според мене, образовниот систем во Република Македонија, наназад не знам колку години, е виновен за ова што сега се случува. Значи тој создаде поданички дух, поданичка свест, тој создаде следбеници, а не луѓе кои што ќе разговараат. На крајот на криштата, не знам, имам печаток дека голем е гревот, како да ви кажам, сите оние луѓе што не се председатели на земја во моментов, како мноштво го третирам. Па да, ама не го третирам како мноштво, како една Значи, тие се резултат на овој образовен систем, мислам, луѓето кои што раководат со нашата земја. Извинете за преголемата обширност, но некако јас правам линија. 90% од завршените ученици во средно образование, гимназии, натаму, се запишуваат на факултети. Мислам дека е тоа многу нереална бројка која што не може да резултира никако со квалитет. Втора работа, ги спомнавте 148-те факултети, секој од нив има по неколку наставни програми, кои се смислени пред се за да ги покријат минимумот од 8-те работни часови кои што се треба да го има, има секој професор, за да ја добие заслужената плата од Министерството за образование и наука. Трета работа, значи, тука зборуваме за измислени, смислени, конструирани, не знам какви предмети, јас лично држам 7 предмети на факултетот за земјоделски науки и храна, од кои едниот е познавање на зеленчук, другиот е значење на зеленчук, третиот е зеленчук во општеството, значи тоа се измислени предмети, се со цел да се покријат моите работни часови, односно да се оправда моето постоење на универзитетот. Верувам дека истата методологија се применува на останатите 148 факултети. Исто така, верувам, односно знам дека на секој од програмите не може да има повеќе од 7-8 студенти на почетокот, а кој знае колку од нив завршуваат на крајот на програмата. На студијата. Четврта работа е што спомнавте 180 кредити. Ние малце невешто е воведовме Болонја, така да некои факултети се земаат слобода
да одат со 180 кредити, односно 3 години плюс 2, некој пак одат со 240, односно 4 години плюс една мастер студија. Ва ние заборавиме дека и тие додатни 2, односно една година, се на терет на студентите. Државата ги покрива првите 3 години, односно 4 години во зависност од тоа како факултетите се решиле да одат, а остатокот оди на терет на студентот. Настрана од тоа, што ни првите 3 или 4 години не се сосема бесплатни, како што ние го замислуваме школството, туку за ова високото образование, туку имаме учебници, имаме сомнителни интерни скрипти кои што мораат да се купат, имаме пријава за секој испит која што треба да се плати, имаме пријава за секоја следна сесија која што треба да се плати. Така да... Стапувајќи се за децентрализација, односно за обезмоќување нели на авторитетите во теоријата, овие дисперзирани студии, како владата нели ја рекламираше кампањата, всушност се резултат токму на таа теорија. Значи, да се децентрализира моќта која УКИМ ја имаше, и укло Климент Охридски во Битола, како втор најстар универзитет, и се отиде на тие дисперзирани студии со цел нели да прво се ближат студиите до жителите на градовите, во смисла да не доаѓаат нели во Скопје, да се изложуваат на трошоци и така натаму, односно некоја кампања да продолжат да живеат во своите градови, да не мигрираат во Скопје. И знаете, малку сега кога реагираме на тоа, јас се лутам во смисла дека па ете се бориме нели веќе 15-тина години во Македонија, а во Европа системот е од после 68 година, за таквата децентрализација, односно за укинување на радикалната позиција на моќ на универзитетот, и сега кога го децентрираме УКИМ, сега најдеш зборуваме за квалитетот, па каков е, па кој таму предава, па... Таму, знаете, таму предаваат професори кои дипломирали на УКИМ, мислам. Или барем најголемиот број од нив. Значи, тоа се наши колеги од УКИМ. Е сега, што таму се случува, како се предава, јас немам увид лично, така не можам да зборувам за тоа, меѓутоа, од ова, да кажам така, промислувачка страна, на вистина, не знам зошто се буниме. Сакавме да го обезмоќиме, нели, знаењето е сила, знаењето е моќ, како што тука наведено, нели, како една точка која треба критички да ја промислуваме во овој разговор, а од друга страна, че така децентрираната моќ, такви резултати дава. Значи, секој дисперзирање, прашање до кој степен и со кој капацитет ќе може да го преповтори, значи, знаењето како алатка, која со која, како што пишува тука, нели ќе се спротивставиме на позициите на моќ. Односот помеѓу образование како интелектуализам и како вештина. Простете, ако претходно го спомнавте, а не бев тука, ако што малку задоснев, мислам дека не го спомнавте. И мислам дека тоа е предизвик за образовните политики, не само во Македонија, туку и во светот, и тек сега во Македонија доаѓа тоа како проблем и ќе станува се поголем и поголем проблем. Што значи таа дихотомија помеѓу образование како вештина и како интелектуализам? Тоа е она, дали имаме образование кое не гради како работници, како професионалци, како одлични електроинженери или одлични оператори на некоја машина во фабрика или IT инженери или технократи, а од друга страна имаме образование кое гради критички ум. Значи некој вид на, ајде да кажеме, интелектуализам. И сега во момент тоа е проблем и на западната. Молам? Едното не го исклучува другото, апсолутно не. Да. Ама не знам дали читавте по минатиот месец, мислам дека државното финансирање за humanities, значи за обштествени и хуманистички науки во Јапонија, се укинува. Значи, ако сака некој да студира humanities, треба да си плати. Затоа што тоа јапонската влада не го гледа веќе како
доходовен сектор кој треба да биде да на некој начин субвенциониран на ниво на образование и поттикнат со државни средства. Значи глобално ова е проблем на креирање работници и технократи наместо креирање интелектуалци. Кај нас проблемот е и во двете димензии насочен затоа што ние немаме ни skills развиваме, ни вештини нешто посебно развиваме, ниту па критичка мисла, ама диспропорцијата која може да се создаде со субвенционирање, а и кај нас тоа веќе се случува на луѓе што студираат природни науки кои тендираат повеќе да одат кон кон skills, а не кон интелектуализам. Честни склучоци, мислам, не сакам да ги упростам премногу работите, е дополнителен проблем кој тек сега може да ни ја оглупува ги оглупува младите луѓе, а да креира високообразовани кадри кои се стручни, кои може да заработуваат многу пари, ама кои се многу подложни на некритичко размислување, на популизам, на пропаганда и на перење мозоци. Тоа денеска го имаме. Доста е присутно и во иднина може да биде присутно и понатаму. Уметникот е одговорен да не води во еден таков макадам, инаку не е уметник. Политичкиот отпор, налик на уметничкиот, мора да подразбира посветеност, лудило, храброст, бескомпромисност, метод, знаење, структура, копнеш по праведен, подобар свет, страст по различните наличија на вистината. Значи, мојата тема сика етичка критика на, уметноста. Инспирирана е од некои... да решам полемики што се водат последниве 20-тина години, главно меѓу филозофите и историчарите на, уметност, и не само на уметноста и на книжевноста, и така широк е диапазонот на, вклучените луѓе во полемиката. Грубо да ви ги, представам топонимите на, таа полемика, на тој диалог. Значи, на едната страна стојат етицистите. Тоа е релативно нов термин, Берис Гот е автор, негде 97-ма, на тој термин, значи, етицизам се нарекува. Тоа е контрапункт на оној стар термин, кој секогаш влечело на, некаква декаденција, на некаков ларпурлатиризам, естетицизам. Значи, етицизмот е некаква контра на тоа и го става, ги става, да речам, моралните прашања на уметноста во прв план. Дека само морална уметност може да биде добра уметност. Неморалната уметност која, содржи неморални елементи, без јасно да се одреди спрема нив, без да ги осуди, без да се дистанцира, тоа е истовремено и лоша уметност. Тоа е, да речам, клучниот аргумент на, етицистите или моралистите, како што ги нарекуваат. Значи, овој Берис Гот е главен представник на струјата и велам, сето тоа почна негде со почетокот на 2000-тите, таа голема расправа. Джейкобсон е, да речам, представник на оваа другова струја, автономистите или, естетичарите, да ги наречам, кои мислат дека уметноста е всушност единственото поле кај што злото, да речам, може да се представи, да човек да не се изволка, да не биде зол. Значи, они баш, бранат една неморална позиција на уметноста, дека само оној кој се бави со злото, заправо може да го осознае доброто на некој начин, така што тука е тој, жесток судир. Се разбира, темава воопшто не е нова, нови се само начините, да речам, и терминологијата од последниве 20-тина години, низ кои се одвива, да речам, најновото, најновиот бран на оваа стара тема, која веројатно од Платон, почнува Платон е првиот, она, мислам, првиот, веројатно имало и пред Платон луѓе што се бавеле со тоа, но Платон е, да речеме, запомнат баш со тој моралистички аспект во, претурањето на уметноста. И, Платон, нели знаете сите, тоа е славно, бил, посебно скептичен кон,
кон уметниците и мислел дека уметноста има една многу опасна обштествена снага и дека треба се контролира, треба се надзира и дека улогата на уметниците во обштеството во најмала рака е она двојна. Да речем, го нарушуваат на некој начин поредокот и моралниот и политичкиот, да речем. Овие сегашниве, да речем, полемичари, најмногу се повикуваат на Дејвид Хјум. Он е шкотски филозоф, знаете, исто, од пред неколку века, значи не е нова, сега на продолжам стоја, дека не е нова расправа, и Дејвид Хјум доста се бавил со прашањето на моралот во уметноста, и главно етицистиве сегашни влечат, да речам, ресурси, снага од списите на Хјум и од Русо, да речеме исто, кој е на таа линија. Заправо, јас заради тоа и тргнав во оваа тема и читам последни години книги на оваа тема, значи етичка критика на уметноста, баш заради тоа што самиот лично бев засегнат, и мојот приватен живот, и моите приватни овакво, например, Сладо Станковски, со кој сме дојаве многу нешто, и секоја сум ги бранил, например, тие, како да кажам, она, автономистички принципи на уметност. Значи уметноста ко баш тотална автономија, ко нешто што има право да биде какво и да е, мислам, тоа е просто сфера за себе, ми се нарушени последниве години. Мислам, почнувам да ги преиспитувам. Такви, да речам, големи пресврти доживеали многу други луѓе. Мислам, да речам, од автономисти естетски, Вейн Бут, например, еден славен критичар на книжевността, од кои исто учевме она, учебници, он исто порано бил на естетички автономист, жесток, сега се кае као, и сега делумно е она, као етицист, да речам, моралист. Се разбира, ова е многу бушна позиција, мислам, може се критикува од 1000 аспекти и ја критикуваат, нормално. Нови велам, нови времења, нови парадигми го поставуваат и тоа прашање. Околу уметничката и политичката, мислам дека е многу јасно дека веќе дека тие не се неоделиви работи една од другата, но ја имаме политичката, го имаме како конкретна историска стварност која што ни се случува пред нас, а додека уметничката пак на некој начин го имаме повеќе како некоја мета стварност на сето тоа. И најчесто политичката според мене е во служба на уметничката, а во спротивно кога уметноста се става во служба на политичката, тоа го имаме за време на некои природни појави, катастрофи, да не речам, пример, војни, земјотреси и така натаму, или за време на политички режими, кога уметноста се става во служба на политиката, на власта. Мислам дека во наш контекст имаме многу подценето моќта на уметноста, бидејќи таа некако во последно време и стана премногу достапна за секој, па така мислиме дека таа нема истата моќ како што ја имала и предходно. Но сметам дека грешиме многу околу тоа, бидејќи колку и да не сме свесни, подсвесно некои модели на уметност кои што се продуцираат ни влегуваат и во свеста и во подсвеста и не прават тоа што сме. Околу шарената револуција и пресодно студентскиот пленум, сметам дека повеќе тоа е на некој начин повеќе теоретичари што сметат solidarity art како нешто како колективен отпор транснационален што се случува и тој е присутен во повеќе историски епохи, повеќе уметнички епохи. Пример тоа го применувале курдите со нивните песни против насилната туртизација што им се случува. Во советската Русија писателите кои што пишувале тајна поезија која што била тајна и сликале слики кои што биле исто така скриени и во различни други политички режими. Битно е неколку поими да се разграничат за да можеме да ја разбереме од една страна врската, а од друга страна да размислуваме во која насока може да се действува. Политичкото е нужно поврзано со естетското или со уметничкото, како ете, како нешто што работи делумно, не нужно, со естетската димензија. На кој начин? Поимот за политичко генерално во размислувањата го воведува Клод Лефорт, француски еден филозоф кој што пишува, кој што е силен критичар на тоталитарните режими, еден обновен марксист, но и критичен кон ортодоксното марксистичко наследство.
и со поимот на политичкото тој го означува местото на моќта како местото од кое што се врши символичкото конституирање, организирање на заедничкиот живот, односно на оно што се нарекува политичка заедница, односно дефинирањето на тоа кои сме ние, кои се значењата кои што го сочинуваат нашиот свет, како го читаме светот кој што го живееме и кои се принципите кои што ги организираат односите помеѓу различните групи во едно општество. Значи, символичката конституција на заедницата и оно што е важно и тука влегува местото на уметноста, како што смета и Лефорт, меѓутоа и други политички филозофи кои се бават и со естетиката подоцна да се движат во таа линија, а тоа е местото на репрезентацијата. Ако моќта е местото од кое што се конституира системот на значење и символички се уредува заедницата како моментот на политичкото, таа нужно оперира во доменот на репрезентативноста. Значи, за разлика од Хабермас, кој што смета дека буржуиската јавна сфера ја заменува онаа репрезентативна јавна сфера на царските дворови, каде што се представува и демонстрира нели моќта на монархот и така натаму, и дека тука прекинува таа репрезентативна јавна сфера, која заменува со новата буржуаската јавна сфера, има одстапка, односно репрезентацијата не прекинува, меѓутоа има разлика. И се таа разлика е во конституирањето на демократијата, односно во демократската логика на политичкото. Што вели Лефорт? Значи, моќта, ако се занимава со символичката конституција на заедницата, таа нужно оперира во доменот на репрезентацијата, односно, во крајна линија, вели Лефорт, таа е своевиден мизан сцен. Или има известно сценирање, поставување секогаш на сцена на моќта, односно на она како таа ја дефинира, ја замислува заедницата, ја представува, ја означува и така натаму. И на тоа место може да се најде некоја своевидна театралност, ако сакате, меѓутоа една димензија, која што е димензијата на репрезентативноста, која што нужно е поврзана со уметноста. Антагонизмот имено е она која што лежи во основата, во дефиницијата на демократијата, толку поради тоа што не постои, односно што има празно место, нема трансценденталеен бог или каков и да било легитимитет. За разлика од кај нас, каде што националистичката идеја и предпоставката за таа суштина или предпоставената идеја за народот е божем, односно наведум, непореклив извор на легитимитетот на владењето. Наспроти, ритмичното, повременото заменување на власти и на хегемониските модели преку кои што се представува заедницата. Сметам дека проектот Скопје 2014 како таков е пред се одраз на една општествена декаденција, а архитектурата е искористена само како медиум преку кој ние ја гледаме таа деградација на општеството и ги согледуваме дел од неговите аномалии. Примарни размисли за тоа што значи град и граѓанин и како тие се дистинктираат во однос на останатите форми на општествени заедници, дава Платон, па тој градот најпрво го препознава како просторно дефинирана структура, меѓутоа подоцна објаснува дека во која е обезбеден простор за интеракција помеѓу граѓаните. Граѓаните пак имаат мноштво заеднички интереси кои ги остваруваат само доколку работат и размислуваат заедно, односно имаат исти и слични цели. Освен просторната детерминанта, како клучен елемент за она што го препознава тој физички дефиниран простор како град е и социјалниот елемент, необходен за стимулирање на интеракцијата помеѓу граѓаните. Да, се надам дека има тебе, конкретно сме баш овде во мобилната галерија, откаде што веќе полни 5 месеци го работиме Радио Слободно Скопје. За мене во овој период ова е една од формите со кој мислам дека единствено како уметник би можел да се бавам, иако тој ангажираноста во уметноста ја практикувам и во некои предходни проекти, и во индивидуални, повеќе години работевме и еден заеднички проект со Филип и неколку други уметници, тоа е иницијативата Кооперација, која директно практично
се постави наспроти тоа што ни се случуваше со институциите од уметноста кај нас. Ми се допадна она што Луми го кажа во однос на спомениците и живите луѓе, а тоа е исто значи со културата која се бави со историјата и она живата, нели, односно уметноста што се создава денеска. Оттаму овие примери, овој пример на Радио Скопје и Радио Слободно Скопје и кооперација се всушност одговор на така поставените работи. Тоа е едно барем или моја лична борба и нешто она што заедно го правиме како заедница да се обидеме преку уметноста да влијаеме на тие општествени промени. Она што се случува сега со Шарена револуција на некој начин лично ми прави многу кеф бидејќи го враќа назад тоа право на град кој што ни одземено и господине Луми Харви кој што ќе го парафразирам кој што буквално тоа го вика дека правото едно од остварувањата на правото на град е да учество во директно влијање на урбанизацијата и разложување на тие позиции на моќ и затоа треба да бидеме се порадикални. Понатаму може да збориме работам еден проект во моментот во Штип со културните работнички таму. И таму е многу интересно во помали средини, тоа е моето искуство со текстилни, како тоа и право на град, право на здружување, право на користење на ресурсите на градот има одземено преку, директно преку таа капиталистичка логика, односно буквално се расцепкани животите на тие работнички, тие немаат каде да се сретнат, имат одредена дисциплинирана категорија на движење. И јас се решив као некаква продолжување на што го работам и со монтажната галерија и други процеси да формирам културен центар кој што ќе го користат тие текстилни работнички, се со цел културата да ставиме во некаков контекст на креирање на релации. Мислам дека токму и современата уметност е нешто против кое што се бурат обично политичките режими. Бидејќи современата уметност на некој начин и го потикнува самото критичко размислување на не само на уметниците, туку и на примателите на тие уметнички пораки. И да бидеме конкретни, еве околу проектот Скопје 2014, мислам дека се тоа се случи за и по сите причини што ги знаеме, мислам дека беше исто така на некој начин и да се намали таа видливост на современата уметност. Бидејќи го знаеме и градот од претходно со бруталистичкиот изглед и сето тоа, но мислам дека исто така и тоа беше некоја наметната порака од страна на политичките инстанции кои ја праќаа тоа преку проектот. Јас не сум приврзаник на тие струи помеѓу дел од движењето кои што сметаат дека треба да најдеме или па кои што сметаат дека постои една стратегија која што ќе не доведе до финалното решение. Напротив, сметам дека таквата позиција е, дури кога доаѓа од најпрогресивните сили, дека е во основа ужасно конзервативна, дека е во крајна линија метафизичка, религиозна позиција, која што политички може да има фатални последици. Не за джабе го споменувам, јас споменувам синтагмата на финалното решение. Меѓутоа, она што се случува во моментот, според мене е многу важно во смисла на стратегија, токму врз основа на ова што претходно го кажав. Знаете, тоа сега генерално и во рамки на, не знам, на научната мисла, во рамки на хуманистиката, има цели пресврти се дешаваат и во филозофијата, и во различните хуманистички дисциплини, во кои што се преобмислува целосно естетското и тесно се поврзува со политичкото. Еве, не знам, са утрово баш ми стигна еден повик, има на Брајтон, има баш некоја конференција, ресерч проект кој што го водат, се вика естетиката на протестот. И не за джабе, тоа се засновува на различни филозофски позиции, на различни методологии, меѓутоа во Скопје се случува токму тоа. Мислам дека естетиката на протестот или протестот естетски обележан не, значи нагласувам, не во онаа смисла на убаво уметничко дело или нужно поврзано со институција на уметност. Мислам дека таа дебата е скоро ирелевантна во овој момент. Меѓутоа, естетскиот отпор кој што е клучна компонента на протестиве е исклучително важен. И поради ова што го зборевме претходно,
пак ќе се навратам на тоа. Мислам дека со години се промашуваше, а анализата кога се анализираше, мислам не се промашуваше, беше на место, меѓутоа се испушташе цело време една клучна димензија на Скопје 2014-та. А таа димензија веќе постои како можна методолошка алатка за читање. Тоа е феноменологијата на во архитектонската теорија. Еве сега Икона го преведоа, Паласма, Очите на кожата, една книга, значи се на располагање. Односно, како тоа што ние можеме да го читаме како едно чисто архитектонско дело или како симболичка рефлексија на известна идеологија само, какви се материјалните, какви се афективните ефекти на таквата организација на просторот и на таквите дела кои што се изложени таму, вклучително со целокупниот сензориум кој што тој проект го продуцира, не само како кича сензориум, него организација на светло, на сенка, организација на светла, таа кичесто блескава светлина која што ви го дава чувството на bigger than life во исто време додека сте smaller than grave закопани над мегаломанските скулптури и тие звукот дополнително. Значи, како целиот тој сензориум кој што го продуцира тој проект овозможува таа идеологија да функционира? Значи, тоа е едно од клучните прашања кои се поставува и во современите културни теории. Значи, како не е доволно објаснувањето дека служи во интерес на една идеологија? Не е доволно таа анализа, прашањето, разбираме кој е лепакот, кој е местото кое што овозможува една идеологија да функционира? И многу современи аналитичари во областа на културата и на социјалните и политичките науки сметаат дека тоа место е афективната, односно емотивната димензија и начинот на кој што нашите тела се модулираат. Знаете, овој Паласма го споменав. Он зборува на кој начин целосно сензорниот и мускулно-скелетниот систем на едно тело се организира и влегува во интеракција со едно архитектонско дело. Со текстурата, со бојата, со формата, со величината, со поставеността на тоа дело во целиот простор. И во таа смисла, употребата на овие средства од Шарената револуција, мислам дека е исклучително важна, бидејќи удира во една од суштинските алатки кои што груевизмот ги користи и благодарение на кои што се разбира покрај овие опресивните, меѓутоа кои што се една од клучните точки преку кои што оваа идеологија успеваше. Знаете, не држи вода аргументот дека 10 години имаме абсолютна опресија и лажирање и дека ситуацијата не е таа, дека нема подржувачи. Не, овој режим има подржувачи, се намалува тој број на подржувачи, се подрачно и подрачно, меѓутоа имаше огромна бројка на подржувачи. И сега прашањето е, кои се тие елементи, ајде да видиме како да ги прекинеме тие линкови на атачмент, на вкотвување, на лепење за дискурсот, за значењата, за сликите, за идеите кои што овој режим ги нуди. Шарената револуција со дел од стратегиите удира токму на тоа место. Сега излегуваат и ноѓаат, друг начин се раѓа повторно концептот за социјалноста. Се раѓа повторно идејата за припаѓање и за заедничко градење на нешто, што е абсолютно одсутно. Од колку и да на нас не изгледа вамровската идеологија колективистичка, таа не е колективистичка, таа е фетишистичка идеологија, таа нема допирна точка со материјалната социализација. Таа нема, затоа имаме мртви фантазми на големи херои, на мермер, за разлика од стутулените живи тела наоколу, за разлика од реалните социализации кои што никаде не ги гледаме во јавниот простор околу нас. Особено овде, во овој простор, важно е да разговараме на теми кои што главно во ова полумодулна, полураспадната земја се одбиваат во неконвенционални, високофреквентни, програматични, според мене, простори. Ние одлучивме на важни теми да разговараме во визуелно соодветен простор за состојбата во Република Македонија.
Вечерашна критичка расправа е дел од еден поширок контекст кој што сме го запуснали со жарко трајавски со Роберт Аладиосовски уште од 2005 година, а кој што детектираше потребата за критичко мислење, критичко промислување, критичко дебатирање, па и пишување во нашата земја. Целата ова линија која што денес ја водиме резултираше во еден наратив кој го нарекохме во дискутување на култура за критичко мислење и дебатирање. Оно што нас ни е важно е во овој така фиксиран и на некој начин починет контекст, мислечки контекст, да создаваме некакви генерации кои што ќе ги отворат понатаму своите перспективи и патишта на храброто артикулирање на прашањата од целиот социокултурен контекст. Интересно за нас обично, или главно и тоа са некакви замерки, е тоа што сме организации кои што доаѓаат од сферата на културата, но сепак ние читаме културата како еден случен одговорен дел од целиот поширок политички контекст. И чувствуваме одговорност да не останеме во ефемерните сфери каде што музите, нели, оние нацртани во новиот театар ординираат, туку да бидеме токму во вакви простори каде што ќе се разговара на теми кои што се поважни од музите и од уметничката продукција во моментот. Која политичка криза? Дали оваа од годинава, дали таа од лани, дали таа од 2012-24 декември, дали таа после Букурешт или некој ќе речат 25 години може да сме во политичка криза. За како граѓанско учество станува збор, нели си политичарите граѓани, па нели ти учествуваш во кризата и така натаму? За како договор станува збор, за кој политички договор? Веднаш да го поставиме тоа под прашање, има ли општо политички договор? Тоа што се спомнува договорот од Пржина, жив е или не е жив? Дали сега се преговара за договор од Пржина или се прави некој друг договор во моментот додека ние сега разговараме? Никому тоа не ме е баш сосема најасно и се надевам дека ние тие прашања ќе ги отвориме во дебатата. Најбитно е да се влијае. Не е нужно само да се учествува, ниту е најважно да се поведува. Најважно е да се влијае, за да се влијае мора да се учествува. Инаку ние и од тука може да се влијаеме, ама сигурно дека влијањето ќе биде поголемо ако сме повеќе и ако сме внатре во процесот. Точно детектираш дека ниту знаеме што точно се разговара паралелно во исто време на друго место, ниту пак исходот ќе ни значи нешто предново. Затоа мислам дека е важно да продискутираме што ние ќе правиме без разлика на исходот од она преговарачка маса каде што граѓанскиот сектор нема пристап. За почеток би сакал само да нотирам неколку фактографски неколку појави кои што го обликуваат статус квото. Прво е тоа дека преговорите со години течат, секогаш кога има криза, течат за затворени врати. Дека во голема мера последниве години, особено лани, тие преговори во тој формат, на таков начин менаджирани, не дадоа резултат. И ризикуваме, односно веќе е повеќе од известно дека повторно следува тече таков циклус со сличен исход, имајќи предвид дека она што се очекува дека исход од тековниот актуелен политички преговарачки процес е некоја преживеана пржина. За прв пат, после 25 години независност, граѓанскиот сектор излегува со усогласена аргументација и бара учество во преговори. Се може повозрасни дека ме поправат, меѓутоа јас толку се сеќавам и толку знам дека прв пат тоа се случува на граѓанската сцена. И оне блупринт или оне документ, или овој документ, предлог за итни демократски реформи е според мене исто така индикатор за усогласеност, односно консолидација во граѓанскиот сектор. Сметам дека оние
граѓански организации кои што изнегуваат со овој документ и го нудат на преговарачкиот процес, на политичките партии на меѓународната заедница, е и тоа како важен и е во делот на консолидација на граѓанскиот сектор. Сепак, граѓанскиот сектор доби учество онолку колку што се избори за тоа, особено ако се има во предвид дека аргументациите за граѓанско учество струјат во етерот не цели 10 дена. Ние дури пред 10 дена успеавме во јавност да излеземе како сектор усогласени зошто е важно учеството, како се гледаме себе си во рамките на тој процес, кои се клучните аргументи и по кој модел го предлагаме за тоа граѓанско учество. Значи, гајате, јас мислам да веќе ќе издавам чотек, не че најверојатно че бидам плавоко малцисто, кој што има негативен став за ова што вечер да треба да го разговара. Бидејќи, јас мислам дека граѓанскиот сектор не треба да учествува во преговорите. Гајате, преговорите се механизам за решавање кризи. Ја не сум слушнал до сега дека има јавни преговори. Значи, смислата на преговорите е да се сретнат две завадени страни. Вие не ме прашувате што ја мислам за нашите преговори. Дури не ме прашувате ми дали мислам дека е тоа начинот да се излезе од кризата. Но преговорите се механизам во кој две завадени страни доаѓаат до некаков компромис без присуство на јавноста. Зошто? Затоа што оние што знаат што е теорија на преговори, некои од нас имаме искуство и со гледање на тие работи, тоа се балкани работи. Значи, кога се преговара балкано. Кој што од минимални позиции, максимални позиции, се знае кај се прават компромиси, на што се прават жртви. Ако треба тоа да се пренесува со телевизиски камери, а присуството на граѓанскиот сектор е тоа, тогаш тоа се вика Собрание на Република Македонија. Бидејќи таму со телевизиска камери не се реши, се затвора во зид, во четири зида, со присуство на разбијачи кои што се викаат дипломати, и се обидуваат две завадени страни или четири или како сакате, да дојдат до некаков компромис. Напротив, мислам дека граѓанскиот сектор треба да остане надворешен, жесток, критичен, сите овие улоги кои што ги кажувате треба да ги прави. Експертиза, критика, осветлување, како да кажем, вадење на површина, протестирање, бунење, фарбање. Седнете ви на преговорите, потоа сте од сето тоа, потоа некој друг ќе ви направи шарена револуција за вас да ле фарба. Бидејќи ќе има такви кои ќе кажат, па вие седите на маса. Затоа мислам дека, од друга страна, гајте, граѓанскиот сектор со право има луѓе кои што имаат и политички амбиции. И мислам дека тоа сосема природа во граѓанскиот сектор. Знаете колку секунди ќе поминат дојка некој не каже, а па овој сака да стане министр, затоа таму се до име на граѓанскиот сектор. Значи, тоа ќе биде таков удар врз граѓанскиот сектор, од кој нема да се опоравиме како граѓански сектор, а сите сме сведоци дека тешко дојдовме до ова докај што сме дојдени, а притоа сме многу влијателни станати. Граѓанскиот сектор може да ја каже, да ја, ако кажам, да ја диктира е оверстейтмент, некако да ја насочи динамика да насочувањето, дали ние ја решаваме кризата со избори, или ќе ја решиме евентуално со тоа какви избори би сакале или за какви избори би се бореле да има. Да го прикажеме поинако проблемот дека е, а проблемот е стварно поинако. И со она напинање да има на преговарачка маса само политички, партиско политички актери, мислам дека се потврдува тезата и на оние, како да кажам, олигофони на власта и на самата власт, дека станува збор за смена, а не за промена на овие гарнитури и на односите на моќ. Можам да кажам дека јас малку ќе видам поинфантилен и малку по дример ќе видам денес, меѓутоа ќе кажам јас сум против преговори. Против преговори. Сум за постојана криза, се до моменти дури да се променат и не се доведе ова по ситуација на оние трансформативни практики. Мислам дека овие преговори, затоа што сега се преговара, знаеме сите тука, не се правиме будали, значи знаеме дека има преговори, дека ќе пропадат. Избори нема да има во 2017, ќе има во 2017 само локални избори, затоа што локалните избори поврзани со парламентарните избори ќе ја зедат многу работата, затоа што другиот ќе има многу предност таму. Со уличка, ова како се вика, закрпена со ова сона, ќе има поголема шанса на двојни како се вика, на двојни избори да добие повеќе гласови.
А кризата може да се надмине, политичката криза може да се надмине, прашање што ќе добиеме на крајот, опозицијата ќе се врати во институциите, ќе терат едните и другите 4 години мандат, дали ќе имаме демократија, големо прашање. Рамковниот договор беше направен на институт на преговори, така треба да биде, бидејќи оние што одлучува со пратеници тоа ќе го гласаат во Утрено собранието. Никој од НГО-та не беше прашателен и проблемен што правиме во клучните сегменти. Кога беа прашање? После која запна на терен која била, не можеме да ги доближиме етничките заедници. Денеска, по многу проценки, клучните две етнички заедници се по-дистанцирани него што беа во првите години по рамкови договор, да не зборам за период предходно. Според мене, клучното прашање е дали сакаме партиска демократија или сакаме делиберативна демократија, во која граѓаните нема да учествуваат само на избори и ќе молчат 4 или 5 години, туку ќе учествуваат некако одлучувачи, кога нема спомни во знајце покуштене, туку ќе бидат од страна кажувачи што тие сакаат, или се што правиме демократијата за граѓаните, не е за политичките лидери. Имате констатирано во работниот материјал дека голем проблем во Македонија е концептот на султански политички партии, кои ги игнорира граѓаните. По мене, султанските политички партии во Македонија постојат, скоро сите големи се, но пред се и нација ги игнорираат своите членови. Нема да заборавите, по некој проценки околу 400.000 луѓе се во различни политички партии членови. При креирањето на политиките најчесто не ги прашуваат своите членови, што останува за некои несемени членови. Тука е голем проблем. Од 90-та до денес, најголемите меѓународни фондации работаја на Национална партија за демократија, и резултатите се поразителни. Најголемата системска слабост на македонската демократија е немањето на доволно внатрешно партиска демократија и ја мислам дека тука треба да се концентрираме. Прашувате какви кога избори во материјал? Тоа не е ваша работа. Граѓанскиот сектор воопшто не треба да го интересира дали сега или до година. Какви избори и во каков амбиент во кој ние треба да се прашаме? Тие избори треба да се одбидат. Значи, тоа е работа за политичките субјекти кои се борат за гласови и за мандати. Еве неколку накусо 3-4 предлози како тоа може да го подобриме, иако има веројатно 1004. Едно од алатките, една изборна единица е нужно да постои без прак. Без изборен пакет со низок прак од 1-2%, за да може да биде по-широка таа валидизирана политички субјекти кои ќе влезат во парламентот. Ја мислам дека е нужно официализирање на партиските фракции внатре во сите партии или некаков статус за заштита на партиските малцинства. Мислам дека е нужно лимитирање на мандатите на премиерот на 2, 4+2 и возрастната доба исто така. Нелогично е, тоа е препишано кај нас. Значи претставот има лимит возраст на 2 мандата, а тоа е символична политичка фигура во однос на премиерот. За премиерот треба да има максимум 2 мандата и возрастна доба. Четврто, последно во оваа прилика, бидејќи немаме време, политичката култура мора да биде задолжителен, предмет во сите средни училишта. Мораме да ги учиме луѓето на политичка култура и се што подразбира тој термин по себе. Прашањето е сакај вас гледам и во дебатите кои се случуваат. Што ако Украинското движење е исклучено од политичките преговори и дали го тукаме кон партизација? Нема па што? Дел од нив ќе отидат во политички партии, дел ќе си направат свои политички партии. Граѓанското движење нема да се ослаби, тоа се природни политички и човечки процеси, ја би рекол. Значи, гледајте ги примери во регион. Во Хрватска, Живиот зид беше 100 години NGO, стана политичка партија. Во Србија отпорашите влегува во постојните политички партии. Во Грција, оние што го турка отпорот од гласачи на левицата стана гласачи на радикална телевизија. Имаше и други кои направија свои политички партии. Тоа не е нешто страшно тоа. Не спомна дека таа така треба да биде. Значи, што се на крајот? Пред 2 месеци реков дека во Македонија за жал имаме традиција на молчење. Имаше некој кој се осетија погодени дека ние не молчиме као народ. Ние молчиме за клучните работи. Чи имаме традиција не само на молчење, него имаме недостаток на критичко размислување. Ние правиме муабети, правиме моменти за леви теми, не збориме за сушниците, за магистралните теми и проблеми кои ја вашата оваа држава. Значи во тоа имаме лоша традиција. Во таа смисла, ја тврдам дека ние како што немавме луѓе кои критично размислуваат комунизмот, или немавме дисиденти, денеска немаме дисиденти во политичките партии, и денеска немаме дисиденти или оние кои критично размислуваат во општеството. Ето интересна паралела на крајот, колку што може да видам. Значи, дисидентството е практично измислено у религијски контекст на 4-5 века. Во Македонија немаме луѓе кои критички размислуваат ниту од двете големи религиозни деноминации. Ни таму нема дисидент. Легитимитетот не е клучен за да се учествува во преговорите. Иако го имаме и легитимитетот доаѓа од бројката на луѓе кои што изгледа на протести изминатите години, од бројката на луѓе кои што се подпишера на нашите петиции, од бројката на членови на нашите организации и така натаму. Меѓутоа, велам дека клучен е кредибилитетот, а не легитимитетот, бидејќи не бараме да одлучуваме, туку бараме да имаме сервис на улога која што ќе го помогне процесот.
ќе не наречеме вакви или такви, ќе не напаѓаме дека и ние сме дел од лошото решение. На тук толку анатеми изминативе години, спремни сме и тој удар да го истрпиме. За сметка на тоа ќе кажеме како се одвива процесот и ако гледаме виновник во тој процес, ќе соопштиме за тоа. Не ми навлегува повеќе во аргументацијата околу за или против граѓанско учество, сакам да предложам неколку работи кои што сметам дека граѓанскиот сектор, кој што е сектор, а не движење, во сектор во кој што има различни организации, групи, движења, синдикати, организации, групации, треба да ги направи без разлика дали и кога ќе видат изборите. Прво мислам дека граѓанскиот сектор треба да ги поттикне граѓаните да учествуваат во и на тие избори. Главелам да учествуваат избори не само да излезат на денот на гласањето и да гласаат, туку да учествуваат во пошир контекст. Мислам дека треба да се поттикнат граѓаните кои што имаат свои барања да ги изнесат јасно тие барања во предизборниот период и да бараат ветување од партиите, односно од оние кои што се натпреваруваат на изборите. Колку повеќе издействувани јавни ветувања, толку поголеми шанси за тие ветувања да се исполнат во иднина. Мислам дека е клучно да се јават заедниците уште погласно, кога викам заедници, мислам и на локалните, и на маргинализираните, и на синдикалните, и на еснавските. Особено во овој предизборен период, нужно е да се бара подобро, бидејќи тоа е еден од слоганите на наша кампања, заслужуваме подобро и затоа бараме подобро. Исклучително важен моментум е предизборниот да се искористи да се добијат, да се испорачат барањата и да се добијат известни ветувања. Голема е ризикот уставен да го укине специјалното јавно обвинителство, по-голема голем е ризикот партиите на власт да ги украдат изборите. Во таков случај ќе мора да се реактивира и ќе се реактивира граѓанското учество. Има уште една реченица во тој контекст на што може понатаму да се прави. Мислам дека во случај да има избори, граѓанскиот сектор мора да се понуди да биде партнер на едната влада. Сега, кога слушаме споредби со Грција и со некои други држави и така натаму, да го кажам мојот став во однос на тоа, значи нашето општество нема да тендира да ги откако ќе се разочараме сите затоа што минимум стандардите нема да бидат поднесени, затоа што меѓу другото преговорачката рамка која што е наметната и на која што СДСМ се согласи, значи нема да ги постигне минимум стандардите што ги бараме, отчетност, укинување на принципот на неказнивост, кривична одговорност, не дај Боже конфискација и така. Значи тоа нема да го видиме, без тоа ние нема да имаме држава во иднината. И сега, луѓето од оваа страна, значи од граѓанскиот сектор, за разлика од други држави, нема да одат во сите, во екстремна левица или ваму таму. Туку или ќе се радикализираат, или емиграцијата ќе стане уште помасовна. Нема политички да се организираат, затоа што нема простор, нема кислород веќе таму. Затоа оваа синергија е многу важна. Наградно прашање е како може да се наметне. Значи они немаат потреба од нас, треба да се наметне. Втората теза е, сакам да срушам еден мит, иако во минатото се обидував, ама некако слабо ми одеше, а тоа е митот дека џабе војувате затоа што на крај сепак ќе завршите на преговарачка маса. Така? Дали сите се крстиме во тоа? Да. Тоа е мит, луѓе. Страните војуваат, ова сватете го и символично, не мора буквално, страните војуваат затоа што ќе имаат различни стартни позиции која ќе седнат на преговарачка маса. И тоа немете да го заборавите, и тоа е главната лекција од 2001 година меѓу другото. Ние забораваме дека никој не е луд да војува и символичко и секако ако на крај доаѓа на преговарачка маса. Ама стартните позиции, односно тежината, е различна. И тука е големата лекција која што граѓанскиот сектор допрво треба да ја учи. Да, одговорите од Бенка Симовска, Ефина Воданска, меѓутоа следам со интерес што се слушува и имам еден коментар и може би прашање за граѓанскиот представници на граѓанскиот сектор. Прво, многу се согласувам со Сашо, тоа што рече дека не е место на граѓанскиот сектор на преговарачка маса. Значи тоа е моје лично мислење, без теориска подкрепа, затоа што тоа е една форма од многуте форми на политичко разрешување на конфликти, во кој граѓанскиот сектор нема што да понуди. Таму имаш, мора да има нешто да се ценкаш, ако немаш со што да се ценкаш, немаш што да бараш на преговарачка маса. Во таа смисла би прашала
ги прашала представници на аграрниот сектор, а може би и учесниците овде од публика, мене лично како граѓанин што живе надвор и што ја поддржува шарената револуција и сите облици на протест кои се јавија и кои се многу позитивни, меѓутоа би сакала да видам и да слушнам зошто, дали вие сте само реактивни или имате проактивна позиција, значи која е визијата која вие сакате да ја остварите дури и на таа преговарачка маса или низ облиците на отпор и на протест, затоа што јас не го гледам тоа како обсервер од странство, иако многу се трудам и многу сакам да го видам. И дури и во овие обиди да се стави граѓанскиот сектор на преговарачка маса и во сите јавни настапи, не гледам кој е публиката и кој е таргет групата на граѓанскиот сектор. Затоа што дали вие имате пораки до преговарачите на масата, националните, значи партиите, дали имате пораки до странскиот фактор, кој е медијатор, или ваша таргет група се граѓаните. Според мене, таргет група на граѓанскиот сектор треба да бидат граѓаните. Значи сите облици на протест и активизам, според мене, треба да развиваат критичка маса во оваа држава на критичко мислење, на облици на отпор, на контролори на власта, на коректори на партиите и така натаму, сосема независно или да речам паралелно со процесите на преговарање што се случуваат. И според моје мислење, само така ресет на системот, евентуално кога се сруши овој режим, ќе може да се случи. Нема критичка маса која има граѓанска, политичка, демократска култура и визија за цивилизирано општество. Задачата на граѓанскиот сектор, според мене, е тоа да го гради од село во село, од камен во камен, од човек до човек. Минатите три месеци, додека во една почетовка, под чадот на Еми Сад, се договараше, не успеа да се договори. Граѓанскиот сектор работеше на еден документ, што Марино спомна, така да речем од глупи, кој што е практично решението на граѓанскиот сектор за криза. Там има 12 област, отношувајќи ги медиуми, телевизионни финанси, зборите, парламентот, граѓанскиот сектор. Да се извинам, што се оригинално, нещо се понатално. Значи там има 12 поглавја и се предвидува точно што се треба да се направи во тие поглавја и се предвидува на кој начин тоа треба да се остави. Се предвидува дека тие мерки мора да ги спроведе експертска влада, кој што ќе работи на принципот реформи, па тогаш избори. Значи да нема датум за избори, него да датум да е после како ќе спроведат тие реформи. И рекох дека во стабилизирани демократи не може да учествува и па што за комparativни искуства нема еден единствен пример во свет, кој што владините се фактор кој решава. Гласови носи у нечи парламент. Што има? Што има? Во историјата, скорашната историјата го покажува. Во 89-та година во Полска, тогашниот деловен сектор, синдикат и некои невладни организации, кои излегува тогашниот комунистички мрак, учествува на тркалезната маса за новата Полска. И на таа тркалезна маса на која солидарност уште не е направена од политичка партија, а учествува не само солидарност, но и најголемите полски групови интелектуалци, како Мазовјецки, на пример, тие договараат какви избори ќе имаат. После имаат едни многу интересни 90-та година транзиционални избори кои пола од сенот е може да се кандидира за тоа, другата половина е за комунистичката партија и после да прават и други и така натака. Тука невладиниот сектор, да го наречем процедешен термин, денешна терминологија, учествува и никогаш повеќе. Оние кои сакаат да учествуваат во политиката и да ја минуваат Полска, направи политички партии потоа. Значи само при преминат на системи, при големи преволуции, при големи турбуленции, во тековната демократија да ја наречам, не постои одлучувачка улога на владините, или ја ни е да, или максимално, може ќе се регистрираш како лобистичка фирма и така ќе видиш да се ходи до конгресот, али мора ни стој облик доди, не може само како NGO да влезеш што мисли да гласаш и донесеш закон. Само на кусок, нема друг пат за реформа на македонското обштество, освен примарно, не единствено, примарно преку реформа на политичките партии. Кој мисли кој инаку се лаже? Значи, мора политичките партии да бидат демократски, да бидат шо партија демократија, и тие така демократизирани во субстанцијална смисла низ институциите, долгиот маршен е тоа,
низ институциите да доминувате обществото. Тука не може дека револвени треба да спијат во меѓувреме, меѓутоа нема друг начин на трансформација на обществото и четвор по четвор револуционарно, освен низ институциите, но клучно е примарните, базичните политички субјекти, тоа се партиите, мора да бидат многу по-демократски, отколку што се сега. Главниот проблем на невладиниот сектор во Македонија е тоа што невладиниот сектор во Македонија е главно експертски. На него му недостасува баста. Тоа е резултат на 25 годишен развој диктиран од донатори, диктиран од Сорос, диктиран од Европска Унија. За да добиете вие проект, во кој што ќе добиете канцеларија со екордишен компјутер и кај што ќе се изработуваат експертизи, треба да попуните таква постапка да сте уствари да имате корпорацијски капацитет. Затоа дури и невладините организации што се занимаваат со земјоделие немаат посетено фарма. Седат во градовите во канцеларији, кардирират проекти и сугерират во Министерство за земјоделие како да се смени светот. Сега доаѓаме до таа ситуација да овој сега невладин сектор во кој јас спаѓам, и тоа со години, ние сме главно експертски ретели, ние знаеме вакви документи да произведеме. Ама за добија документи седат еден број на луѓе кои што се недоволни за да го променат светот. Тоа некој што говореше агим и така натаму едукација, едно друго ствари, нас не фали база. А кога ќе ги видите сите членки на оваа граѓанска коалиција, таму има многу малку граструт организација. Неколку и дури не сум сигурен, Маја знае секако подобро од мене. Сите ние сме суштина канцеларијски мисли. Ние сме добри у тоа што го работиме. Пазете, има врвни умови, има, навистина има и добри решения и по-добри сме во некој работи од партиите. Меѓутоа, ние не можеме да повлечеме потешка. Политичките партии не смеат да се занесат до тој степенот и се занесуваат. Се и се што злоупотребуваат. Да не се запракаваме сега, да не се правиме тука дека не знаеме дека и протестите ова има луѓе кои што чувствуваат и сметаат дека јо и опаку денешните протести беа злоупотребени од ова како се вика ова големата опозицијска партија. Чисто за да разјасним улогата на граѓанскиот сектор, ниту треба да се обраќа само кон граѓаните, ниту само кон институциите и партиите. Граѓанскиот сектор се обраќа кон сите и треба да комуницира со сите јавности. Значи, граѓанскиот сектор има свои публики различни и тука да нема дилема околу тоа дека исклучива или кон едната или кон другата страна насочена. Базата се гради. Подобра база од оваа што има граѓанскиот сектор во овој момент не постоела никогаш според мене. Сите оние мали граѓански победи кои што ги спомнав во моето изложение претходно се резултат на градскиот иницијативи. Не е точно дека после секој протест е цел граѓански сектор прави пајдал во депресија. Граѓаните. Ќе ви дадам конкретен пример. Граѓани од граѓанскиот сектор, осојузени во коалиција која што се вика Граѓаните за Македонија и денес постои, многу брзо после ланската депресија се вратија на терен и се вратија на площадите, на пазарите, по парковите, разговараа со други граѓани на локално ниво, организирани преку 200 активисти по повеќе 20 градови прибираа мислења од граѓаните. Тие мислења, верувате ли не, преточени се дел од тие мислења и во овој документ. Во овој документ учествуваа во креирањето на овој документ организации кои што ги имаат земено препит мислењата на граѓаните. Не се во прашање само експерти, туку консултирана и база каква така. Јас велам дека ние расцветавме од членство. Меѓутоа велам дека подобра база никогаш не сме имале и дека тој процес е незапрекот. Thank you.